Христијана Паруласка за 5 години од влюбеник во ИТФ Таеквондо до златна кадетка на Европското првенство во Италија и бронзана во на светското првенство во Астана. За кус период големи успеси. Дали очекуваш вакво нешто на самиот старт на кариерата и како стигна толку брзо до височините? Искрено можам да кажам дека не очекува ваков успех. Бидејќи јас сепак бев само почетник кој сакаше, можам да кажам, и рекреативно да тренира, но желбата секако дека растеше гледајќи ги постарите од клубот. Европско првенство беше во април. Тука не изненади апсолутно сите со успехот што го направи. Очекуваше ли вакво нешто? Веруваше ли во себе пред да заминаш? Можам да кажам дека претходната година бев втора во Европа во кадетска конкуренција и искрено ова година исто бев во категорија од 11 до 13 години, што значи кадети, и можам да кажам дека очекував медал, но не и пехари и златна. Конкуренцијата ти беше веќе позната, колку беше тешко или лесно да се минат пречките? Конкуренцијата, да, можам да кажам дека беше позната. Беше многу потешко од минатата година, бидејќи бев во повисока категорија со килажа и секако дека девојчињата беа и повозрасни. На крајот беше и оверол, односно најдобра кадетка во Европа. Што значи таа титула? Каква тежина има таа титула? Таа титула има многу голема тежина, бидејќи можам да кажам дека сите очекуваат понатаму да бидеш секаде на понатпреварите златен, иако можам да кажам дека тоа не е возможно. Светското првенство во Астана, што тука остана задна, со таму се врати со бронзан медал. Дали е тоа веќе прв показател дека сите очекуваат да освоиш медал, меѓутоа тешко е да се стигне до златот? До златото е премногу тешко да се стигне, посебно на повисоките нивоа на надпревари, можам да кажем европски и светски првенства, и не верува во мене, бидејќи сепак влегов во нова јуниорска категорија каде што е многу потешко. Она што исто така го обележа првенството, меѓутоа и та спречи тебе може би да стигнеш до златото, е повредата, што е, колку е сериозна и колку време ќе треба да одмараш. Искрено не можам да ви кажам, бидејќи не сум доктор, колку е сериозна таа повреда, но тоа е подскинат мускул на задната лужа, каде што треба да одморам од месец-два. Тоа значи дека она што ти следи во наредниот период ќе пропуштиш дел од настапите? За жал морам да кажам дека ќе ги пропуштам сите натпревари оваа сезона, што значи дека нема да имам натпревари до декември. Според информацијата од твојот тренер, веќе со успесите кои што ги имаш постигнато, имаш обезбедено норма или да кажеме место и во на Европското првенство, кое што е следната година, а потоа и на Светското првенство во 2025. Со оглед на тоа дека ќе мораш да одмараш до декември, да правиш подолга пауза, што е она што ќе следи потоа за да можеш да се вратиш во форма и да бидеш подготвена? После паузата ќе се потрудам секако да се спремам за Европското првенство во Словенија Копер, што ќе биде многу тешко, бидејќи јас нема да имам вежба на веќе месец-два, тоа е многу голем застој. За Светското првенство во 2025-та, дали се поставуваш што од сега цели, сега се врати со бронза, може ли тогаш со злато? Да ги надминеш сите проблеми и зошто да не бидеш златна? Секако дека очекувам и сакам да бидам златна, иако пак ќе влезам во нова категорија, постари јуниори, од 16 до 17 години, така да се надеваме на медал.